32-годишна самохрана мајка од Прилепи, нејзините две деца едва и врзуваат крај со крај. Со социјален надоместок од 5000 денари, Милица Димеска мора да го прехрани своето семејство, но и да ги плати сметките. Зговорена се, таа мора да се грижи за нејзините родители кои се без примања со нарушено здравје. Милица работела во тутунскиот комбинат, но поради лошата состојба, менеджментот и понудил отпремнина за да си замине од работа. Понудата ја прифатила, оти можела да остане и без работа и без пари. Со отпремнината успеала малку да ја прикрпи куќата во која живеат, но тоа не е доволно за живот. Долговите се натрупале, па сега и се заканува исклучување на струјата. Вели дека ќе прифати секаква работа за да може да ги прехрани своите деца. Тешко ми е не само за себе, туку и за моите деца. Поготово за нив. Јас ослабнев од грижи веќе. Не можам веќе ни да се грижам, ни ништо. Битни ми се децата, само тие. Секој родител го посакува најдоброто за своето дете. Така и јас како родител го сакам најдоброто за моите деца. Зато што вака не можам да му го дадам. Вака не можам да му обезбедам. Социјалниот проблем на оваа жена може да се ублажи ако таа успее да го докаже таткоството на своите деца, 13-годишна ќерка и 1-годишен син. Тие се од двајца различни татковци и се родени вонбрачно. Милица била верена со својот прв партнер, но на неколку месеци пред да се роди ќерката, веритбата се растурила. Слична судбина доживеала и со својот втор партнер. Татковците сега не сакаат ни да слушнат за старателство. Таа пак нема пари да покрене судски спор за докажување на родителството, што ќе ја овозможи право да бара алиментација. Проба преко адвокат, значи, со таа денка, ама адвокатот ми бара огромна сума на пари да се однесат тие примероци на здравство, од и едниот ќе треба да се присили, а од другиот веќе имам примероци, за да дај примероци за да се докажи таа денка. Мене ми е битно само доказа на денката. Значи, тие се татковци. Ако не ништо друго, барем нека си преземат дел од одговорността своја за тие деца. Милица Димеска апелира до институциите за помош. Вели дека државата малку прави за згрижување на ранливите категории граѓани. И покри животните тешкотии, таа наоѓа време и за граѓански активизам, преку кој се бори за системско решавање на ваквите проблеми.